civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Во Македонија младите и во нормални околности се соочуваат со многу проблеми, особено студентите, бидејќи имаме еден образовен систем кој е во распад, кој дефинитивно не одговара на потенцијалот кој го имаат младите и не може да го задоволат во ваквиот систем, така што и во нормални околности студентите се во лоша положба. Лоша положба однос на нефункционално Министерство за образование, нефункционален универзитет, слаби факултети, лоша администрација. Генерално ситуацијата е лоша. Секоја на тоа ќе ставите и најголемата светска криза запамтена барем за нашите генерации. Ситуацијата нормално се влошува. Проблеми со кои се соочија студентите, и хронолошки ќе почнеме од почетокот на годината. Февруари за прв пат се формираше студентското представничко тело, легитимното студентско представничко тело, и како такво ние на многу друг начин го замислувавме мандатот. Веќе во март почна корона кризата, се затвори универзитетите, почна карантини и се отиде надолу. Така што прв проблем со кој се соочија е, како што кажа Стефани, високото образование во Македонија, барем УКИМ, нешто не е дигитализиран, туку е као некој средновековен универзитет. Така функционира. И сега, вие кога почна таа криза, одеднаш универзитетов кој каскал во поглед на дигитализацијата, треба префрли целата работа онлайн, изненадувачки наставата на генерално задоволително ниво и брзо започна да се реализира. Ние како студентско собрание, нели, веднаш баравме да се донесат правилници за задолжителна настава. Имаме остатоци некои од претходни времења од одредени професори кои одбиваат да се прилагодат, меѓутоа според нашите податоци 80-90% од студентите уште во март-април ја следа наставата онлайн. Така што универзитетот добро се справи со првиот бран, импровизирајќи, меѓутоа добро се справи на изненадување. И сега продолжува кризата. Јуни месец доаѓаат испитни сесии. Министерството, нели, по навика си донесе уредба со која самата уреди како ќе се реализираат испитите, не консултирајќи ги нели, академијата, академската заедница. И тука имаше борба. Ние сметавме дека професорите на крај треба да бидат крајниот авторитет кој ќе одредат како ќе биде заштитен квалитетот. Оваа борба течеше како што течеше, се донесе заклучок дека хибридно треба да бидат испитите, како ќе утврди професорот. Испитните сесии, да бидеме реални, стварно од тоа ниско ниво на квалитет, уште подоле отидува. Квалитетот е опаднат дефинитивно и се тоа се оправдува со кризата и во ред до некаде ќе разберам. Меѓутоа, дефинитивно во оваа година се нанесува огромна штета на генерации кои ќе останат осакатени во еднина. Можеби сега им се дал некој поклон и лесно ги поминале предметите, меѓутоа тоа ќе се одрази во еднина кога ќе имаме стварно намалување на и така нискиот квалитет кој го добиле студентите за време на образовниот процес. Проблеми со кои се соочуваа беа дефинитивно во тој првиот период од кризата Министерство за образование и наука, кое не постоеше. Мислам, јас со Арбер Адеми немам никогаш воспоставена комуникација. Така што немавме Министерство за образование, кон кое можевме да се обратиме за проблемите. Дефинитивно имаше финансиски проблеми, се донесе еден пакет, ние баравме, не знам дали е заради нас, меѓутоа се донесе еден пакет на мерки за студентите, кои би кажал делумно само ги задоволија потребите, бидејќи беа така. Не доволно плански осмислени, беа универзални за сите студенти, иако јас лично сметам дека треба да целиме кон одредени групи кои навистина имаат поголема потреба од финансиска помош, така што имавме финансиски проблеми, проблеми со прилагодувањето на новото време и продолжи да тече работата. Од септември продолжија да функционираат универзитетите. Сега тука, за жал, и у државата и на универзитетот имаше избори, имаше промена на раководни позиции и летниот период не се искористи за ние се подготвиме од септември, од октомври кога ќе почне наставата. Така што повторно од октомври се продолжи со импровизација. Системот функционира, не е стварно за настава, не е толку лош, почна практични вежби да се одржуваат, меѓутоа
Повторно ги имавме при уписите оние редици за чекање, кога студентите чекаат со сати, се групираат за да се запишат на факултет. Понатаму има безброј трошоци кои, иако нема реална потреба да ги наплаќа универзитетот, ги наплаќа. Пример, се наплаќа 750 денари за X. X значи информативни културни спортски активности на студентите. Каква култура и спорт кога нема настава? Да, тоа се наплаќа се ние кога се наплаќа од 3600 до 6000 денари за диплома. И сега вие замислете дали таа диплома што е лист хартија, малце поубаво декориран, вреди 6000 денари или 4600 или 3600 без разлика. Така што студентите имаат многу проблеми, прво во однос на министерството, ајде можам да кажам дека се поправаат односите се со новото министерство, воспоставена комуникација, се формираше тоа едно работно тело млади мон кај што еднаш месечно има координација, нашите барања ги пренесуваме таму. Меѓутоа, сепак МОН како институција располага со исклучително неквалитетен кадар и без разлика дали раководството има идеја малце да ги коригира односите, вие не комуницирате со министер или со шеф на кабинет, комуницирате со службениците, а тие службеници со 20 години не се научени да работат. И сега проблемите се дефинитивно таму. Понатаму проблемите се на универзитетот кој одбива секогаш или не секогаш, барам некогаш да им излезе упресрет на студентите, така што ние бараме и намалување на тие трошоци. Нема одговор за тоа прашање. Во однос на дигитализацијата, морам да бидам искрен дека со новиот проректор за настава се средуваат некои работи, очекуваме 15 февруари да имаме дигитална платформа за учење. Во однос најново исто очекуваме некои предвижувања во однос на администрацијата, така што во однос на дигитализацијата е позитивен ефект од короната, кај што универзитетов за една година некои заврши процеси кои што требало да ги заврши изминатите 20. Меѓутоа квалитетот дефинитивно е на исклучително ниско ниво и Има многу проблеми. Студентските домови се стандардни проблем кои секогаш е актуелен, така што има многу работа, корона кризава не ги олесна тие процеси. Ама барем за дигитализацијата да речеме и во министерството за прв пат имаше аплицирање електронско за стипендии и за студентските домови. Добро, таму и беше електронски процесот и претходно и со дигиталната платформа за учење има придвижување некои. Има една теза дека најтешка форма на робство, саќе да му екстрем, меѓутоа најтешка форма на робство е кога си немоќен да го изразиш тоа што те боли. Значи младите, ја би рекол, не знаат да кажат тоа што им смета, се доведува во една ситуација кај што до тој степен и образовниот систем е толку лош кај што ние како млади луѓе сме осакатени, младите се осакатени со генерации на нас зато целиот образовен систем, затоа они знаат дека им смета нешто, меѓутоа не знаат како да го изразат тоа, не можат да се чувствуваат немокни и доаѓа до една ситуација кај што знае дека му е лошо, не знае како да го изрази тоа, не знае како да го формулира и затоа и него не искажува. Така што опресијата функционира на тој начин, се не викам ја дека има група на луѓе кои ги опресира младите, меѓутоа системската опресија функционира на тој начин да те осакати до тој степен ти да не можеш да кажеш дека си опресиран. И остануваат на тоа ниво младите, не може да кажат што ги мачи, може да искуцаат еден статус, меѓутоа системски да излезат против тоа што ги мачи, да аргументирано се спротивстават на системот кој ги дискриминира, не може. И заради тоа и одбиваат да кажат, мислам, дел е страв, да, меѓутоа дел и немок, неможност да се изрази гневот кон системот. Во однос на Еразмус програмата, интересно е што ние на 13 март имавме состанок за формирање на Европска студентска мрежа во Македонија, бидејќи само нашата држава од цела Европа нема Европска студентска мрежа, тоа е продолжение на Еразмус размената и таа Европска студентска мрежа треба да ги пречекува студентите кои доаѓаат од надвор во Македонија и на нашите студенти да има возможува конекции во државите кај што одат на размена. Зашто интересно 13 март, тогаш беше донесена одлуката да се затворат универзитетите. Во Скопје беше представник од
од Грција, која е председател на Европската студентска мрежа, заедно со Националната агенција беше организирано и започнавме некои процеси кај што ќе требаше да се развива дополнително во нашата држава таа студентска размена, бидејќи исклучително низок бројот на студенти што доаѓаат кај нас, обично нашите одат кон надвор, меѓутоа и таа мала бројка никогаш не се исполнуваат капацитетите, секогаш идат помалку студенти од што има можност да отидат. Така што улогата на оваа Европска студентска мрежа ќе беше да ги промовира Еразмус активностите и да ги информира студентите за размените кои им се нудат, не само оние семестрални, туку има и покуси, и да им помогне да аплицираат, да одат во Европа и со тоа да имаме една размена на култура и знаења, мешање на идентитети и така натаму. 13 март се затвори универзитетите со пред целиот процес. Сега повторно го реактивираме и средствата за Еразмус се зголемени во следниот период, со следните 7 години, така што со завршувањето на кризата очекувам и да се рестартира и да се напреди тој процес. Да, размени. За еден млад студент и за еден млад човек да има можност да замине на студии во Европа или да... Еразмус, студентската размена, особено не за џабе, е една од најуспешните приказни на Европската Унија, бидејќи имаме наистина значајно мешање на идентитети и култури, и така се надоградуваме. И ние самите, и тие околу нас, и ја репрезентираме нашата култура држава во странство, меѓутоа и се запознаваме со други култури и идентитети што не овозможуваат и нас да јакнеме внатрешно. Така што од исклучително значење е студентската размена за студентот во државата, но и за државата во целост. Не толку од аспект дека во однос на наука и образование, бидејќи не е примарниот фокус на студентската размена наука и образование, туку мешање на култури. А нас дефинитивно ни е потребно тоа мешање на култури, примање на некои европски вредности, но исто така многу е важно и нашите студенти да репрезентираат нашата држава во Европа. Така што ќе работиме се надам со завршувањето на кризата во однос на унапредување на оваа програма. Прво во Скопје ќе се формира ЕСН, а понатаму European Student Network, а потоа ќе се прошири за национално ниво. Има некој процес од 2-3 години кој трае, меѓутоа е отпочнат и се надам дека конечно, срамота е од цела Европа само во Македонија да нема оваа Европска студентска мрежа, така што во однос на соработка и со Националната агенција во таа насока ги гледаме работите. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.